Европската комисија во извештајот за напредокот на Македонија даде препорака за почеток на преговорите условена со избори признаени од меѓународната заедница со примена на договорот од Пржино и на препораките што пред година и пол ги испрати Рајнхард Прибе и група експерти. Лоши оценки повторно од сите области од владењето на правото до економијата. Земјата страда од политичка култура на поделби и недостиг на капацитет за компромис, се вели во извештајот. Републиканецот Доналд Трамп е новоизбраниот председател на САД. Во победничкиот говор тој се заблагодари на против кандидатката Хилари Клинтон. Њујоршкиот милиардер, бизнисмен и поранешна звезда на реалити шоуа победи дури и во државите кои предходно гласале претежно за демократите, како Пенсилванија, Флорида, Охајо и Ајова. САД и Македонија имаат партнерство кое трае веќе четврт век и не се очекува тоа да се промени по изборот на Трамп, изјави амбасадорот на САД во Македонија Джес Бейли. Председателот Ѓорге Иванов му ја честита победата на Трамп, надевајки се на поддршка за стратешките цели на Македонија, а дел од експертите сметаат дека во однос на надворешната политика, негови основни насоки ќе бидат протекционизмот и изолационизмот.